Денес на градскиот плоштад во Штип под мотото „Имунизацијата – придобивка за сите“ беше одбележена Европската недела на имунизацијата, чија цел е подигање на свеста за значењето на вакцините, навремената вакцинација и имунизацијата. Таа е потребна најмногу за тој предвреме стекнат имунитет, кој што би го добиле со вакцина, а воедно по тој начин би создале имунитет кон одредена болест која што сѐ уште нема лек, или пак која што има тоест тешки последици од самата болест. Овој настан е иницијатива на Светската здравствена организација, чија цел беше следната. Нашиот план е секогаш да бидеме во тренд со, нели, најновите вакцини, ги следиме трендовите, ги следиме препораките на Министерството за здравство. Нашите препораки како, нели, секогаш се родителите да ги вакцинираат своите деца, да не се плашат за, бидејќи тоа се, нели, безбедни вакцини, испитани од светски реномирани центри, и редовно да го следат календарот на имунизација. Во Штип, вакцинациите и имунизацијата се на високо ниво. На територија на општина Штип имаме добар задоволителен процент, значи некаде над 90% е опфатеноста со вакцини, така да, еве, тоа е за поздравување, ги поздравувам граѓаните на општина Штип, бидејќи веруваат во вакцините, веруваат во нас како институција и, како што реков и претходно, тоа е за доброто на јавното здравје. Дали е потребна имунизација? Секако потребна е. Зошто? Па затоа што се заштитуваме од заразни болести и на тој начин се грижиме за нашето здравје. Дали е потребна имунизација? Да, секако. Таа е најпотребна и за децата, и за возрасните, за сите.